Еве, луѓето гледаат дека јас од 72 години трчам и ги победувам младите. Значи, не е проблем во годините. Дали човекот сака или не сака да успее во нешто. Ако работи со љубов, било која работа ќе успее. Бариерите постојат само за да бидат срушени. Токму тоа го прави Благоја Ацковски, Бале Брзи, 72-годишниот тркач, кој годинава беше највозрасниот учесник на скопскиот Wizz Air маратон. Со секој чекор тој докажува дека годините се само бројка, а вистинските шампиони се оние кои не се откажуваат. Јас се чувствувам физички вака како да имам 40 години, на пример, значи, полн сум со енергија и морам да ја трошам. Тоа ми е како занает, значи, љубов ми е, значи, внатрешна љубов имам кон сè што е позитивно. Значи, негативни работи воопшто избегавам, значи, само позитива. Тоа ми дава енергија и кажав, значи, ја не се чувствувам воопшто дека имам 72 години. Па и на секоја трка ја ги учам како да трчаат. Значи, ако се заморат, им кажувам што треба да направат. А тие, има некои млади што се радуваат ако ме победат. Значи, како да сум им ја мерка, јас сум како инспирација. Значи, поради мене што ме гледале, има сега едно пет-шест души кои трчаат исто, ама мислам се послаби од мене, него се трудат да, и викаат дека им доаѓа добро што трчаат. Само здрави навики, позитива. Значи, човекот да има внатрешна љубов, да сака сè што е околу себе. Е, сега што е нешто негативно, да го отфрли, да не му влегува у глава, пошто негативата тешко се исфрлува после од мисла. Баш активно од 2017 година, кога отидов во пензија, имав повеќе слободно време, така да атлетиката ми е во душата, посебно долгите трки. Секој трети, четврти ден тренирам по кеј од дома, па по кеј, да речеме, обично од 20 до 30 километри и секој тренинг ми е, да речеме, скоро трка. Задоволен сум и ја, задоволни се и домаќините и сите тркачи, пошто млад дедо ги победува и сега многу се задоволни кои ќе ме победат мене. Иначе, јас сум стално во трките меѓу првите 20 до 30%, значи напред.